Адил Мехмет доби исклучително признание, најдобар каратист на Македонија во својата возрасна категорија. Пресудни за овој успех беа неколкуте извонредни меѓународни резултати што ги оствари во минатата 2013. На изборот кој на 25 јануари се одржа во Томче Совка ресторанот во Скопје, во конкуренција на сите каратисти кадети во Република Македонија, ја земав највисоката позиција и станав најдобар каратист на Македонија за 2013 година. За да дојдам до овој успех, направив неколку последователни резултати, како третото место на Балканското првенство во Крагуевац, Србија, потоа второто место на Медитеранското првенство во Никозија во Кипар и петото место на Европското првенство кое се одржа во Херцег Нови во Црна Гора. Мехмет паралелно се подготвува за настапот на Европското првенство во португалската метропола Лисабон. Ја користам оваа можност да се заблагодарам на моите најголеми донатори, ИГМ Градба и компанија Моневи, како и на останатите Генекс, Земакс, Евроконтрол, Камел, Житоко и Европа 92. Адил Мехмет последните две години ги брани боите на државниот шампион во карате Металург од Скопје.